Почна да се санира главниот регионален мост на река Брегалница кај Карбинци, кој селата Горни и Долни Балван ги поврзува со општината. Со градежна механизација се прави пренасочување на речното корито за проектантите да направат увид и да ги утврдат штетите, што во декември минатата година ги направи надојдената Брегалница. Првичните проценки покажуваат дека за 20 сантиметри попуштиле главните носачи на мостот, поради што на средината е направена сериозна вдлабнатина. Том се веќе обезбедат првите услови, а тоа е да се ослободи патнатиот столб од течението на водата. Веќе проектантите ќе влезат, ќе си ги направат оние геомеханички испитувања кои што се потребни за изработка на проектот, така што нема тука да губиме време и простор повеќе. Ова ќе се направи штом веќе заврши дислокацијата на течението, поточно поместувањето на река Брегалница. Освен во Карбинци, поплавите направија сериозни штети на инфраструктурата во Берово. Оштетени се неколку локални патишта, пешачки патеки, како и подпорен зид долг 15 метри. Направени се првични пресметки, но за старт на работите се чека подобрување на временските услови. Ке пристапиме кон баре до едното до бирото за набавки, да можеме да воспоставиме постапка со преговарање, на тој начин да ги утврдиме фирмите и за некој соодветен временски период да бидат санирани. Обилните врнежи од дошт лани во декември енормно го зголемија во достојот на Брегалница. Најкритично беше во Пехчево и Берово, каде постоеше опасност да бидат однесени неколку мостови во градот. Кај Делчево реката се излеа од своето корито и го однесе мостот кај село Тработивиште. Во дениот бран не го заобиколи ниту Облешево, каде беа поплавени неколку куќи.